Почитувани граѓани, доаѓа март, време кога треба да се носат одлуки, но одлуки за локални проблеми. Бидете убедени дека ако зборуваме за коцките, за тротоарите, за парковите, за канализациите, за улици, за осветлувањето, за дечите игралишта, што е Меси, Роналдо, Вен Руни во фудбалот, тоа сме јас, Аце, Циц и Исаев за нивните градоначалници. Подобри за таа работа нема од нас. Иако сме опозиција, иако не толчат, иако не блокираат, пак сме ние најдобрите. Но ова не е време кога треба да зборуваме за коцки, тротоари и за улици. Ова е време кога Македонија сериозно треба да одлучи кој пат ќе го фати. Ние не можеме како граѓани да се сложиме натаму да имаме еднопартиска полиција, да имаме еднопартиско обвинителство, да имаме еднопартиски истражни органи, да имаме еднопартиски основни апелациони врховни судови, да имаме и Републички судски совет еднопартиски, да имаме еднопартиски медиуми, да немаме демократија, да е суспендиран Уставот, затоа што Уставот вели дека Република Македонија е парламентарна држава, тој денеска го суспендира Уставот и тоа е тој што направи државен удар во парламентот, бркајќи ги пратениците од опозицијата надвор од парламентот.